29 и 30 јули овој месец, предвидени во календарот на активностите на општина Кисела Вода, за акција за спроведување за чистење на комуналниот, на кабастиот, пардон, смет од општината. Се спроведува преку секторот за местни заедници. Значи, со почеток од 7 часот до 11 во сите урбани заедници. Граѓаните можат да го остават својот кабаст отпад. Апелираме тоа да биде пред зградите, пред оние колективни згради, пред нивните домови, на пошироките улици, не на оние мали сервисни улички, како би можело да се спречи евентуално сообраќаен метеж, нели? Сето тоа треба да биде и безбедно. Така што од 7 часот до 11 часот внимававме тоа да биде и петок и сабота за луѓето да можат да бидат дома, можат да го остават својот кабаст отпад, потоа ќе поминат камионите.